Почна бербата на вишни во Штипскиот регион, каде загубите од измрзнувањето во април предизвикаа големи штети и неколкукратно намалување на родот. Некои плантажи се целосно уништени, што значи дека бербата на вишни во регионот ќе заврши за неколку дена. Приносите во Штипскиот и Пробиштипскиот регион се помали од 2 тони од хектар. Очекувањата се дека годинава целокупното производство, прво на сировина кој што сами го произведуваме, ќе се движи негде максимум до 200 тони. Споредбено со она што минатите години произведувавме повеќе од 1200 тони собствено производство, покажува дека имаме големи штети од мразевите. Ситуацијата во преработувачките капацитети ја спасуваат плантажите со вишни во Струмичкиот регион, каде штетите од мразот се минимални и родот се движи од 8 до 10 тони по хектар. Квалитетот на вишните е солиден, велат од купувачите, но драстично намалениот род, како кај нас така и во повеќе европски земји, доведе до голем скок на откупната цена на килограм вишни. Значи, минатата година килограм вишна се откупуваше по 18 денари. Ова година килограм квалитетна прва класа вишна, која што одговара на нашите стандарди за производство на вишна во алкохол, се откупува по 50 денари. А другата вишна, која што исто така прва класа, која што не е за од овој стандард, значи не е наменета за вишна во алкохол, моментално се откупува по 42 денари. И десеткувањето на родот, но и нестабилните откупни цени кои се утврдуваат на неделно ниво, предизвикуваат несигурност кај производителите, заради што обештетувањето од априлскиот мраз државата треба да го изврши во најскоро време. Во спротивно, оваа земјоделска дејност се соочува со големи и долготрајни штети, вели Митев. Последиците од несоответно работење кои што може да произлезат од финансиски проблеми на управните субјекти кои што претрпеа штети, да не ги применат со тетите агротечки мерки, последици ќе бидат големи во иднина, значи ќе се намали во иднина најверојатно производството за големи проценти, што тоа па индиректно ќе влие и на нас производителите кои што нема да имаме доволно сировина. Ние индиректно ќе претрпиме штети, меѓутоа ќе претрпи секој државата, ќе се намали извозот. Актуелната берба на вишните и годинава е во знакот на недостиг на работна сила, заради што Асоциацијата на преработувачи на овошје прави напори за упростување на постапката за работно ангажирање на сезонски работници.